емисијата Профил. На моје големо задоволство гостин во ова прво издание е познатиот охридски, но и македонски ликовен уметник Славко Упевче. Господин Упевче, ви благодарам што одвоевте дел од вашето време и што прифативте да бидете дел од емисијата Профил. Ви благодарам уште еднаш и ми представува огромно чест и задоволство. Ви благодарам и вас, ете што ме спрстивте во тие почетни емисии на многу ценетата од ва телевизија, која редовно ја гледам и се надевам дека и во наредните емисии ќе имате овај луѓе кои нешто значат во културниот живот на нашиот град. Разговорот го водиме тука во вашата галерија, која што веќе 26 години представува место во кое што знаат да навратат луѓето да погледнат дел од вашите слики. Како се започна? Па, галеријата ја отворив на 1. мај 1991 година. Точно пред 26 години. И како лајт мотив или лого на таа галерија се овие два портрети позади мене на Свети Климент Охридски и Свети Наум Охридски Чудотворец. Значи тие се еден амблем на оваа галерија кои ево повеќе од четврт век обстанале на истото место. Поминуваат ли доста луѓе, охријани, гости од Македонија, гости од странство, знаат ли да влезат да прашаат за сликите? Па, со оглед дека е толку долг период галеријата, доста луѓе од целиот свет биле во мојата галерија и можам да кажам дека мои дела има на скоро сите континенти, заради тоа што дали цртеж, дали пастел, дали акварел, се во нивните колекции. Можам да кажам дека сум задоволен од тоа што ете убавините на Охрид се низ целиот свет како еден како да речам еден фрагмент од нивниот престој овдека во така, нашиот град. Нешто што ќе подсетува и што ќе остане, зашто сепак сликата е еден документ кој е траен и кој што си има своја вредност со текот на годините. 48 години веќе кариера, половина век, уште две години, така да се каже. Се сеќавате ли како започнавте? Па, започнав уште во основното училиште. Ви кажав дека мој ликовен педагог најпрв беше учителката Велика Бавчанджиева, која сепак ми даде еден поттик да ја продолжам ликовната творечка работа, а свој луѓе кои исто така ми дадува голем придонес во овај развивањето на сликарството беше ликовниот педагог Јоне Симонче и исто така ликовниот педагог Теофил Дамјановски. Секако дека многу значајно беше да се најди литература, сепак додека се почнува со некоја работа, за да видиш каде си, треба да видиш кај се светските движења, кои се познатите ликовни уметници. И во потрага по тие дела, набавив една многу богата библиографија од монографии на познати македонски и светски ликовни уметници, која секако останува во
едно богатство кое сега со новото време може да се најде одма на интернет, меѓутоа друго беше барањето низ книжарниците, низ библиотеките, барање до амбасадите, до да се добие таков овој материјал. Тешко ли беше да се најде тој потребен материјал за сликање, бои, потребно што е? Боите не се многу квалитетни бои секако. Меѓутоа боите беа достапни за работа. Најбајте акварели се прават со водни боечки. Јас имав среќа да добијам една гарнитура од Пеликан акварелни бои, кои се уште ги имам како спомен од основните од годините кога бев во основно училиште. Материјалот е тој, меѓутоа не е битно овај да имаш премногу квалитетни бои ако направиш неубаво дело кое нема да личи. Значи сепак е до овај мајсторијата со која тие бои се нанесуваат на платното. Во шо е разликата меѓу сликарите? Сите имаат исти бои, меѓутоа секој различито ги става на платното. Следивте талентот предходно во вашата фамилија или вие бевте првиот кој што почна да се занимава со оваа работа? Па, можда мојата баба беше доста вредна жена која изработуваше килими. Значи, имаше разбој и од стари крпи, од искористени овај материјали правеше многу убави под овие килими. Церги. И така да и то време помина. Порано цергите, ево една слика имам тука кај што се на јано
цергите испрани и из овај ставени на кајчината да се сушат. Значи со текот на со доаѓањето на Великден мораше све да се исчистити, мораше све да се стави чисто и убаво. Така цел град тогаш. Цел град тогаш, да светнит. И мислам Великден тогаш е и новиот живот почнува. Секогаш е Великден или крајот на или почетокот на април. И еве тоа остана едно сеќавање на тој период. Имате, како што кажам, веќе 48 години кариера, незавидна бројка, голем број на слики и сложби. Да. Се сеќавате ли кога беше првата? Спомнав. На 1. мај 1969 година во тогашниот Дом на култура Моша Пијаде во Охрид. Директор беше господинот Видоје Ведичевски. Исто така тој ми помогна во организацијата на таа изложба. Се викаше Охрид и неговите природни убавини. Така, господинот Ведичевски, тој напред, кога имавте во Уранија, ше знатиот Охрид, тој му и Ведичевски ја говореше за таа изложба, за исчезнатиот Охрид. Да, беше дел од соговорниците кои се обратија на она што беше интересна изложба, дали тоа што тоа се делови од градот кои повеќе не постојат, останале забележани само на моите слики. Кои се тие делови? Ви ще знати от Охрид, кои што можеме да ги видиме, некој како што спомнавте и предходно Јанало, кој што сега знаеме. Само се сега кафичи, таму нема сега. Например, ти не ја знаеш Митрополијата. Сараиште со с просторите, со мрежите и рибарите кои тука ги влечеа овај мрежите после лов и ги сушеа на сонце. Затоа имаше с простори, се вика, тие дрвените овај греди на кои се сушеа овај тие овај мрежи. Друго што да ти кажам? Имаше кајчиња, имаше дух, имаше градот. Малце сега повеќе е све на профит, така, на модерни времења. Како реагираа вашите родители кога им кажавте дека вие сакате да се занимавате со сликарство? Дали ве поддржа или имаше... Моите родители нема, ја мислам, ништо против, заради тоа што овај самите беа на мнение дека подобро да го работам она што го сакам во животот, отколку да го работам нешто заради тоа што сакале тие. Значи, можев да бидам или правник, можев да бидам или нешто друго, ама јас се одбрав да одам на тогаш педагошката академија Климент Охридски во Скопје, а после кога се отвори ликовната академија, уште две години продолжив на ликовната академија. Дали доколку би се вратиле назад и би почнале се од почеток, би го одбрале истото или би одбрале некоја друга професија? Нормално дека истото предодреден, секој е предодреден што би правил. Така да јас мислам дека и повторно кога би требало да почнам, би ошол повторно на ликовната академија. Каде се вашите слики можат да се најдат? Спомнавте и претходно додека се подготвувавме за разговорот дека и во Витоша, во Хрватска, во Америка, кои се тие места и која он нив? Па тоа е за олку голем период од 40 и нешто години, нис реков, не, цел свет има слики мои, Австралија има многу, има во Америка, има нис цела Европа. И нормално низ колекциите, низ нашава Македонија и порано во бившата Југославија. Имавте и лани на изложба за време на Левчанскиот карнивал, каде што вие сте всушност директор на Левчанската академија за
убави уметности. Да, тоа е една иницијатива да се неколку еминентни сликари од Македонија да дајме свој придонес во културното живење на Вевчани. Јас од она што го имав предложено и предвидено, направив една самостојна изложба за време на минатогодишниот карневал, каде изложив дела со мотиви од Охрид и од Вевчани. Че тука ви запрашал како ја оценувате актуелната ликовна ситуација не само во Охрид и во Македонија, дали вие постојано ги пратите, предпоставувам, и младите таленти кои што изложуваат во Охрид, знаеме, и организирате она традиционална изложба на равнокрајски уметници. Дали Охрид има млади таленти кои што ќе продолжат таа традиција на вас и на други познати сликари кои што излегли од Охрид? Нормално дека има доста ентузијасти, има доста млади луѓе кои ево и со тек на време создаваат убави ликовни дела кои ќе ја продолжат традиција на ликовно творештво на Охрид. Меѓутоа морам да кажам дека доста е тешка ситуацијата на ликовните уметници заради тоа што се оставени сами на себе. Се прави една селекција во Министерството за култура за поддршка на ликовните изложби и не секој пат квалитетот се одбира, така да јас повеќе од 90%, скоро повеќе организацијата на изложбата била во моја режија. Значи, сепак и превозот, и опремата на сликите, и осигурувањето, и поставувањето, све било овај во моја организација. Што е она актуелно што сега во моментов го работите, дали утвувате некој слика, некоја изложба? Тематски, реков, имав изложба «Исчезнатиот чинар», имав тематски исто така Охрид, исто така Свети Наум. Па сега во текот на оваа година, малце нека се затоплит, па во ателијето можда некоја нова идеја ќе дојди, па таа од огледно време да сме живи и здрави ќе ја реализираме. Ќе направиме мала пауза на нашиот разговор и ќе го продолжиме на едно место кое што доста често го споменувавме, тоа е Охридскиот чинар. Во ред. Наоѓаме тука кај Охридскиот чинар, недалеку од вашата куќа, место каде што предпоставам се врзан и најголем дел од вашите спомени. Па доколку би ве навратил во тој период, кои се тие први слики што ви доаѓаат сега? Па, да ви кажам,
овој монумент, што би рекле наградата, на еден стожер кој што е центар на Охрид, со повеќе од 1000 години, беше многу близко до мојата куќа. И нормално како дете, најголемиот дел го поминувавме овдека околу овој простор. Како деца, бевме фрапирани од грандиозноста на ова дрво, кое гледате во која состојба е сега. И мислам дека крајно време е да се врати достоинството на ова дрво, да биде еден значаен сегмент на културното живење на Охрид. Паметам дека, како дете, секоја група од туристи или ученичка група која ќе дојдеше во поранешна Југославија, обавезно се сликаше пред стариот чинар. Беа многу импресионирани од неговата големина и од неговата убавина. Последниве 20 на 30 години, полека-полека, си го губи своето значение и пред нашите очи ова дрво пропаѓа. Кога беше зенитот на развој на тогашниот Охрид, кога одека околу чинарот, знаеме, се собирале голем број и на охриѓани, но и на туристите кои што доаѓале? Охрид во то време беше со чинарот, кој имаше едно раскошно, широко стебло, беше место каде што луѓето кои бараа работа, чекаа тука за работа. Луѓето кои требаше нешто да однесат дома на време, носеа затоа што немаше коли, имаше колички со тургање. И најголемиот дел на превоз се вршеше со луѓето кои овде со колички чекаја да извршат услуга, да однесат, купил некој шпорет, купил некој фрижидер, купил телевизор, за да него влечка, мислам, во раце до својот дом, ќе најдеше овде количка и со количка ќе го однесеше дома. За, после било кој средба да беше на луѓето, ја закажуваја токму кај чинарот, зашто еден беше овој чинар што е најголемиот, покрај другите три, вториот чинар Кошишта, третиот Грашница и четвртиот Горна Влашка Мала. Многу пати имате кажано дека ви фали Охридската калдрма. Од тоа време исто така, еден познати белег на Охрид кој за жал веќе неколку години наназад го нема. Како, во какво сеќавање ви е тогашната чаршија заедно со калдрмата? Калдрмата си имаше своја убавина. Гледате и голем број на европски градови, на малите плоштади како што е овој, имаат камена калдрма. Калдрмата која беше низ чаршијата беше на вистина убава. Сега ново време, донесе новото време и нов тренд на користење на патиштата. Шо знам, мислам дека овај тренд со сега како што е, можда е добар, можда не е. Меѓутоа, носталгијата она према старата Охридска калдрма останува заради тоа што беше еден не така симетричен и едноличен овај израз, заради тоа што секој камен си имаше своја големина, си имаше своја боја, си имаше своја форма. Сега ова све е унифицирано. На што се сеќавате друго од тој период, каде, например, каде растевте, каде игравте, освен тука кај чинарот? Покрај чинарот, наше место кое често го користевме, беше
околината на градскиот сад горе. Таму имаше рушевини од поранешни домови, низ кои игравме, се бркавме. Имаше многу бајами и место за фудбал и за играње ни беше горе платото на метролошката станица. Тука игравме фудбал, тука игравме криенка, така да. Тој дел на вистина беше многу убав, живописен и интересен за нас како деца. Направте толку многу работи од тоа време, но според вас, што е она што најмногу ви фали од тој период? Фали младоста, фали ентузиазмот кој што го има човек, кој што се надева дека утре она што е, ќе биде подобро и подобро сега. Малце е тоа скептично во однос што носи утрешниот ден, утрешната недела, утрешниот месец, утрешната годината. Значи, сепак не сме во, се нормално како деца, друг береше гајле за нас. Ние си бевме слободни, си имавме родители, си имавме баби, дедовци. Така да, мислам, тоа е еден период на животот кој што останува во сеќавање. Ги спомнавте вашите родители, вашите баби и дедовци. Како тие ве воспитува, кој беше нивниот начин на воспитување? Дали ви го пренесува она што тие го стекнали како искуство и дали го практикувате вие сега? Видиш, секој индивидуа си е од како е воспитан во кругот на семејството. Ние бевме воспитани да ги почитуваме старите. Ние, може би, повеќе беше време кога се дружевме со постарите исто од нашите другари, нашите пријатели. Значи, имавме респект и почит према нив. Зашто сепак тоа е еден животен век кој што тие го имаја со своето искуство и кое сите оние убави манири, убави работи во животот не ги пренесува нас. Доколку ве запрашам сега нешто околу делот на вашето образование, дали се сеќавате на вашата прва учителка, учител на школските денови? Како не се сеќавам? Јас си бев еден од омилените ученици на мојата учителка Виолет Бовчанджиева, која ме воспитуваше од прво до четврто деление. Тоа беше во училиштето Свети Сава во Месокастро, а потоа другите 4 години во повеќе воспитачи во училиштето Свети Климент. Што да кажам, тука би ги издвоил педагозите, уметникот Јоне Симонче и исто така уметникот Теофил Дамјановски. Тие сепак ме усмерија во ликовната уметност и ме поддржаа, така да кога некого го поддржиш, после самата работа и самиот талент ќе дојде до израз. Меѓутоа не е само до талентот, најповеќе е до работата. Според вас, кој е нај култното место во Охрид или она што? Па тука сме седнати, најкултното место за мене. Охрид е охридскиот чинар кој што има 1100 години живот, кој што има сок низ неговите гранки толку и толку стотици години. Значи, тоа е најкултното место кое за жал е сега во состојба каква што ја гледаме. Освен чинарот, кои се според вас другите најохридски работи без кои што не можете да го замислите Охрид? Па покрај Охрид тука се и покрај чинарот, мислам, тука е катедралната црква Света Софија, тука е Свети Јован Богослов Канео, тука е плаошник, тука е амфитеатарот. Така да има многу да се
да се наведат места кои на вистина се симбол на градот. Че би ја запрашал тука за патувањата. Која дестинација ви е така останата? Знаеме, со вашите слики сте пропатували низ многу места на светот. Која дестинација ви оставила најголем впечаток? Па, до сега имам преку 30 самостојни изложби. Мислам дека една од најатрактивните беше изложбата во Северна Каролина, во Америка, во 2004 година, каде што бев еден месец на ликовна колонија со мојот пријател Глигор Чемерски. Бевме поканети од организаторите на колонијата, Дик Робертс, Памела Тол и Гейл Тастин. Тоа е, мислам, сепак едно доживување да се помини преку океанот и да се види еден друг свет. Нова култура, нов начин да, на живот. Да, нов начин на живот, друг сосема. А исто од изложбите, ја би кажал дека 96-та година имав една патувачка изложба во Хрватска, во организација на Сдруженијето на македонци во Хрватска. И таа изложба беше во неколку градови. Почна во Пула, во Ријека, Загреб, Осијек и на крај во Сплит. Значи, така да доста мои слики беа прикажани на луѓето кои живееја тага, тогаш во тие градови, а знаете дека тогаш беа тие турбулентни времења и доста од нив не можеа да дојдат да си го видат градот Охрид, да си видат Македонија, се патуваше преку Мађарска, преку Романија, преку Бугарија, па да се дојде до Македонија. Така да доста ги чепна тоа кога ојдов со сликите од Македонија, од Охрид во тие градови. Дали се наоѓа слободно време, како го поминувате вашето време тука во Охрид? Па, слободно време е нормално. Во барање на нови мотиви, на нови предизвици кои со потекот на годината, потоа во ателијето ги реализирам да бидат презентирани пред ликовната публика во Охрид. Минатата година имав две самостојни изложби на карневалот во Вевчани и во општина Витоша во Софија, Бугарија. Дали се наоѓа време за некоја добра книга прочитана? Секако се наоѓа време и покрај денешното брзо време на компјутеризација, на барање на интернет, кај што наеднаш можеш све да најдеш, сите детали кои порано макотрпно ги баравме преку библиотеки, преку амбасади, преку приватни луѓе, сега се достапни во секое време, со еден клик се достапни на интернет.
Да запрашам нешто околу храната. Дали в себе си се сметате за гурман човек кој што обожава да проба некоја добра храна? Офицка? Не, затоа не сум толку многу голем обожавател на, на обилна храна. Тоа, за фала Богу, за годините доволно килограми кои што треба не да му бидиш слуга на храната, туку храната да ти биде слуга на телото. Доколку се навратиме низ сиве овие години, дали постои нешто што сакате да го реализирате, а не сте успеали до сега? Не. Не, мислам нешто, некоја желба. Доста сум пропатувал низ Европа, доста сум стекнал пријатели во текот на животот и сега многу пријатели имам, така да секако има човек има илјада желби. Најголемата желба е да имаш убаво здравје. Што сте особено горди? Па особено сум горд на тоа што ете мојот син исто така е во тој круг на ликовно творештво. Е многу вреден конзерватор, реставратор, кој што е сега е баш во овие денови е во на Симонов залив во Изола, работи тамо. Меѓутоа, мислам, со неговата работа е заокружување на еден циклус кој што се надевам во иднина ќе има подобри резултати. За крај би ве запрашал идните планови, што очекувате од ова 2017? Па, да ви кажам, право немам некои планови. Тоа зависи од самата работа, од самата инспирација, зашто човек кога има желба да создава нешто ново, ќе создаде. Кога има желба за работа, ќе работи. Кога има желба за јадење, ќе јади. Значи, препуштам тоа на самиот тек на времето, што ќе дојди, тоа ќе се реализира. Господин Бачес, ви благодарам што ете дел од... Ви благодарам и вас и поздрав до ОДВА телевизија. Тоа, почитувани, беше разговорот со познатиот охридски, но и македонски уметник Слав Пупевче. Вам ви посакувам пријатна вечер и ве поканувам и следната недела во исто време да бидете на ОДВА телевизија и да проследите ново издание на Профил.